Се доведовме до ситуација кога жената, покрај тоа што има и работни обврски, некако доминира и во домот, доминира и секако, па би рекла дека сето она за кое што се бореа жените за женските права, се изборија дури многу повеќе и некако жената навистина ставена ептен на пиедесталот во општеството, во секоја сфера на живењето, што треба голем дел од жените сега веќе да се изборат не за своите права, туку и за рамноправност, би рекла, во домот. Жената треба да се избори за своето право. Ако сме 57% како население регистрирано во Македонија, бараме и толку посто да бидеме присутни во парламентот, барем 50. Сега за 8 март на мајка ми ќе дам, на сестра ми ќе им дам, тоа нормално. Што најчесто им подаруваш на мајка ти, на сестра ти за 8 март? Па некој ливче ќе пишам, некој цвеќе ќе им дадам, различни работи. Па цвеќе, пред се. Треба да ги потсетиме мажите дека секој ден треба да е за жените, не само 8 март.